Што е празникот голем верски за сите православни христијани и христијани, Успение на Пресвета Богородица, денес е празникот на рударите. Ние сме во еден од рудните капацитети во Република Северна Македонија Бучим, заради тоа што одбележуваат истовремено и 40 години јубилеј од своето постоење и 15 години кога во собственост е на компанијата Solvay. Бучим вработува повеќе од 700 граѓани, дава просечна плата над 550 евра, ги овозможува сите еколошки стандарди, затоа својата иднина е темели на новото најавјалиште Боров дол, на кое што имаат проектирано меѓу 10 и 15 години нови потенцијали, кои што лично и раководството, но и ние владата веруваме, дека ќе отворат и дополнителни перспективи, барем уште толку по своето работење. Рудникот е многу значаен за економијата, значаен за граѓаните, за југоисточниот дел на нашата земја, значаен за Радовиќ, за Конче, за Штип, за целиот овој регион. Јас им посакувам на рударите берикет во работата, секако платите да растат со севкупното покачување на платите во државата, внимателност во работата заради тоа што покрај обезбедувањето на сите стандарди многу е важно да внимаваме, заради тоа што сепак се работи за една од најтешките професии на секаде во светот, така и кај нас. Министерката Десковска најави кога станува збор за закон за јавно обвинителство план Б, доколку не се обезбеди двотретинско мнозинство во собранието, сметате ли дека ова ќе придонесе за подобрување на демократскиот амбиент во држава? Значи, министерката Десковска не кажа нешто ново, заради тоа што јас порано спомнав да не дојдеме до ситуација кога повторно ќе можеме до касно во ноќта, рано наутро да бараме решение заради тоа што јавно обвинителскиот систем мора да има иднина. Закон за јавно обвинителство се работи. И државното јавно обвинителство и специјалното јавно обвинителство мора да имат иднина. Никој не посакува да мораме да бараме решение така притиснати од време, сите седнати на маса, политичарите, парламентарците и сите да изнаоѓаме решение. Затоа секогаш постојат алтернативи на кои што мора да се најдат решение. Но најдобро, најздраво решение е она која што со консензус ќе го донесеме сите, како што пропишал уставотворецот и законодавецот со двотретини, најмалку, а јас верувам со консензус дека е возможно тоа да се донесе, се со конечна цел, секако да и овој значаен сегмент од правосудството, тоа јавно обвинителската дејност, ја гарантираме во иднина. Во тоа име сакам да кажам, еве почнај подготовките на планирање на буџет за следната година, работните групи преговараат од правда со правосудството, зборуваме за покачување на коефициентите, на платите, на севкупните приходи во правосудството, заради тоа што јакнењето на правосудството оди рамо под рамо или рака под рака со јакнењето и на финансиската независност на правосудството. Во ребалансот на буџетот кој што е во подготовка, веќе определивме дополнителни 150 милиони денари за да исплатиме оврски према судиите од 2016 година, тоа се 2,5 милиони евра, 93 милиони денари определивме средства за јавното обвинителство, за да оплатиме додатоци и секако оврски на спреце на судските служби, но на обвинителските служби, но и на служби на јавните обвинители. Целта е на вистина да јакнеме во нивната независност, материјална опременост и слично. Така да демократските процеси секој пат одат рака под рака, како што и прашавте, со одговорноста на демократските чинители, а тоа и власта, и опозицијата, и парламентот, и владата, и сите чинители, и верувам дека овие преостанете неколку дена, ќе не направат доволно мудри и одговорни сите, да бидеме одговорни пред граѓаните и пред државата и да го усвоиме со консензус Законот за јавното обвинителство. Го споменавте ребалансот. Дали со ребалансот ќе бидат офатени министерствата кои во изминатата половина година не успеале да потрошат ни 5% од планираното? Капиталните инвестиции одат со задоволително темпо, дупла повеќе од минатата година. Јас верувам дека на показ на крајот на септември, пред да почнеме во четвртиот квартал, веќе бројките ќе бидат јасно видливи, заради тоа што класификацијата оди со одлично темпо, преку 70%. Слушнавте министерот за транспорт и врски и национални енергетски ресурси бара дополнителни пари за капитални инвестиции. Патиштата во државата се градат како никогаш повеќе. За една година се започнати и ќе завршат повеќе од 500 километри патишта широм државата. Железницата го зголеми својот интензитет на градба, а одбраната ќе ги реализира некаде во октомври и ноември своите средства за делот на реализацијата на интероперабилноста на армијата и набавката на оклопните возила за армијата. Министерството за внатрешни работи има одлична реализација, Министерството за здравство исто така има добра реализација, Министерството за образование има
една реализација која што дефинитивно може да биде и подобра заради тоа што заглавеността во имотноправни односи само единствената причина. Кратења може да се случат најповеќе на непродуктивни трошоци, но делумно и нема да оставиме пари таму кај што гледаме дека и некоја капитална ставка не се реализира и сите ќе бидат алоцирани на ставки кои што со сигурност ќе се реализират. Така да ве поканувам со внимателно да ги следите новите мерки кои што се веќе составен дел на буџетот, односно на ребалансот на буџетот, заради тоа што со сите овие мерки се враќаат пари на граѓаните по сите можни основи. Премиере, дали добивте веќе покана од обвинителка Рушковска за да се појавите како сведок во регионот? Немам добиена покана, секако стојам на располагање за било кој термин, јас сум тука во државата. Премиере, вие сте пред новинари, ситуацијата со важните вести. Дали не сметате дека владата треба повеќе да остави есновските здруженија, здруженија на новинари и да им помогнете тие да ја водат таа борба? 2 години и 2 месеци оставивме на снафските издруженија и оставаме на снафските издруженија. Тие треба да го донесат делот на регулативата, на стандардите, на порталите, на медиумите и слично. Уште еднаш само ќе поттикнам, јас сум човекот и верувам дека и вие, како фела, ќе го потврдите, кој што секогаш го поттикнува критичкото новинарство, истражувачкото новинарство. Тоа е четвртата власт, тоа е седмата сила. Само така ќе бидеме подобра држава и треба да го има критичкото новинарство. Но лажите и манипулациите на вистина ви штетат и на вас како фела, штетат на медиумите, штетат на државата. Лажните вести гледаат и унисуваат пријателство меѓу држави, уништуваат цели држави, уништуваат семејства, уништуваат поединци, не смееме да ги дозволиме. Борбата за лажните вести ја води целиот свет, така и ние. Јас правам јасно разграничување кога се работи за критичко новинарство, кога се работи за истражувачко новинарство, кога се работи за сериозен фокус во име на заштита на јавниот интерес и тоа е помага демократијата. Но кога се работи за лаги и манипулации, тоа е уназадува демократијата, тоа е уништува. И затоа некогаш вака како човек со порив испратам порака која јасно се разграничува што е лага од критика. Дека треба да си носи секој одговорност. Немам намера на некој да се заканувам преку најавата за тужба лично од моја страна. Имам намера да испратам порака, ама престанете со лагите и манипулациите. Тие уништуваат цели судбини. Тие создаваат одредени состојби во општеството на демотивираност на луѓето, на разочараност на луѓето, од проста причина заради тоа што самата лага може да допре до многу суштествени аспекти на секојдневното живење, од каде што буквално мотивација за живот и за работа трпат граѓаните. Јас сум отворен политичар, јас сум чесен човек, човек кој што дебатира со сите фели и верувам дека сите заедно работејќи ќе ја подобриме атмосферата во државата од секој аспект. Пред се мислам на живеачката во нашата земја, но и на стандардите во самиот живот. Повелете други прашања? Благодарам на сите. Благодарам.